Нема промена во здравствената состојба на тројцата повредени во експлозијата од плинска боца во Кумановско-Романовце, во која на лице место загинаа три деца, а потоа на повредите им подлегна и 58 годишен маж. Директорот на Карел Илир Хасани информираше дека двете жени и мажот кои се на ургентен се на апарати за дишење, а состојбата им е крајно тешка. Немаме никаква промена во однос на подобрување, за жал не можам да ви кажам никаква добра вест во моментот. Состојбата на човекот, односно мажот кој што се наоѓа во единицата за интензивно лекување на клиниката за неврохирушки болести, исто така непроменета во тешка состојба, но стабилна. А пред пладне во плинска боца беше причина и за пожар во стан во Скопско Ново Лисиче. Во станот имало петмина, меѓу кои една неподвижна жена. Нема тешко повредени, причината е само материјална штета. Командантот на Скопската противпожарна бригада Владимир Симоновски објаснува дека пожарот се раширил од плинска боца на која се варело кафе. Пожарено е само делумно едно 50% од станот, спасени се луѓето внатре, пет души, од кои што едната жена беше непокретна, беше одма евакуирана во чиста просторија, затворена, тоа е дел како спална, кај што ја беше непокретна, па на крај последна не изја вадевме и собственикот на станот го изнесовме на тараса и него е после завршувањето на пожарот и он е евакуиран. Пожарот го гаснеле 18 пожарникари. Симоновски вели дека минатата година пожарникарите интервенирале на 60 пожари предизвикани од плински боци. За да бидат сигурни домакинствата, експертската јавност апелира дека е потребно граѓаните да знаат од каде е купена плинската боца, дали е безбедносно контролирана и дали е поминат законскиот рок до кога може да се употребува без дополнителна проверка од соодветна институција.